Катастарот станува хипотекарно одделение. Во моментов секој 10-ти стан во регионот е под хипотека, покажуваат најновите податоци на Агенцијата за катастар и недвижности. Само во Штип во просек се заверуваат по две хипотеки дневно. Од вкупно 29.000 живеалишта и деловни објекти, 2693 или 11,13% се под хипотеки, односно потенцијален имот на банките, а не на граѓаните. Ова значи дека граѓаните се задолжени до гуша со кредити, а најчисти се оние потрошувачките. Сиромаси, сиромашна држава. И вот го заложува за обстанок. Нема кај... Резистенцијата е лоша, невработеност така е децата. Затоа што нема доволно пари да обстанат и затоа по хипотека мислејќи дека ќе обстанат. Големиот број извадени кредити и ставени хипотеки од економски аспект зборуваат дека работите не ни се добри. Зборува за нискиот стандард со кој располагаме, ниските примања на ниво на една семејство. Банките и хипотекарните кредити се најбрз начин да се дојде до пари, но и да се изгуби спечеленото по цени многу пониски од реалните. Имено, секој трет објект под хипотека завршува на барабан и се продава за најмалку два пати пониска цена. Мислам дека се повеќе доаѓа до реализација на тие хипотеки, односно нивна продажба со цел да давателот на паричните средства, претежно тоа се финански институции и банките, си ги намират своите побарувања од тој што го користи тој кредит. Инаку, во државата, од почетокот на годината, вкупно се заложени 88.000 станови. На сите нив имотот им е проценет во денари, долари, евра и швајцарски франци.